Димитар Илиевски Мурато, роден 29. септември 1953 година во Битола, почина на 10. мај 1989 во Непал. Македонски алпинист, првиот македонец што ја има освоено највисоката планина во светот, Монтеверес. Се искачил на 10. мај 1989, пошто не успеал да се врати во базниот логор. Македонската јавност никогаш нема да го заборави разговорот меѓу Димитар Илиевски Мурато и членовите на Македонската алпинистичка хималајска експедиција, што го водеа тој ден на Хималаите и легендарната фотографија на Димитар снимена на врвот на планетата точно во 18 часот по локално време. Диме, ти честитамо, те срце! Браво, Диме! Браво! Диме, која ќе се враќате надолу и овој ќе се почне се отисне на овој загрижени, ќе ме земи, ама цело време ќе ме пратиме, цело време на прием ќе видиме овде, од сите камповите, кај на сите, просто ова ме враќа, тука ќе први ова сезона на Еверест прием! Димитар Илиевски е еден од најголемите алпинисти во историјата на македонскиот алпинизам и спортот воопшто. Се одликувал со фрапантна љубов кон планините и непоколеблива амбиција за соочување со најтешките предизвици. Во својата богата алпинистичка кариера се има искачено на повеќе планински врвови. Како што е познато, на 10. мај 1989 година, Димитар Илиевски Мурато, член на македонската алпинистичко-хималајска експедиција Еверес 89, се искачи на највисокиот врв на светот, развиори знаме и дури 80 минути бил на највисоката точка на планетата Земја, но за шал не успеа да се врати до базниот логор, останувајќи вечно на Хималаите. За подвигот од 10. мај 1989 година, Димитар Илиевски Мурато посмртно е одликуван со медал за заслуги за Македонија. Од Македонскиот олимписки комитет е прогласен за великан на спортот, а добитник е на други награди и признанија. Во негова чест на Пелистер подигнато е спомен обележје. Општина Битола во чест на својот истакнат граѓанин пред неколку години во централното градско подрачје именува улица со името на Димитар Илиевски Мурато. В недела се навршуваат 31 година од неговата смрт. Во чест и сеќавање на Димитар Илиевски Мурато, македонските планинари, организирани од планинарскиот спортски клуб Пелистер од Битола, секоја година одржуваат планинарски марш од Битола до Диме врв на планината Баба, што се наоѓа на неколку метри под врвот Пелистер. Но годинава, поради ситуацијата со коронавирусот, традиционалниот марш нема да се одржи, велат од планинарскиот спортски клуб Пелистер од Битола. Тие, наместо марш, ги повикуваат сите оние кои што имаат фотографии и видеозаписи од одржаните маршеви да ги споделат со нив на нивната Facebook страна. Оваа година, викендов, требаше да го организираме 31-иот традиционален марш Димитар Илиевски Мурато, но заради ограничувањата за движење и собирање наместо планинарски марш, организираме фотоподсетување на изминатите три деценијски дружења. Добре дојдени сте сите вие кои имате ваши фотографии, видеозаписи и интересни случаи од изминатите маршеви да ги споделите со сите нас. До наредното дружење низ планините, со планинарски поздрав, се вели во објавата на Facebook страна на планинарскиот спортски клуб Пелистер Битола.